Се повеќе странски туристи од Турција, Србија и Полска доаѓаат во Македонија. Јули донесе рекордни бројки. Над 209.000 туристи ја посетиле државата, а остварени се повеќе од 770.000 ноќевања. Турците се убедливо на врвот. Во јули од Турција пристигнале над 55.000 туристи, бројка која далеку ги надминува останатите земји. Следуваат Србија со речиси 10.000, Полска со над 4000 и Холандија со речиси 4000 туристи. Според Државниот завод за статистика, во јули 2025 година, домашните туристи учествувале со 42%, а странските со речиси 58%. Но кога станува збор за ноќевањата, домашните се поактивни, 69% од сите ноќевања се нивни. Во периодот јануари до јули 2025 година, вкупниот број на туристи е зголемен за 10,2%, од кои домашните за 0,1%, додека странските за 15,1%. Инаку, Македонија станува се поатрактивна на туристичката мапа. Зголемен е интересот, особено од странство. Туристичката понуда расте, па останува прашањето дали ќе одговори на барањата.